Како најекстремна форма на насилството, фемицидите представуваат закана за безбедноста на жените широм светот, иако тие се явуваат во различни контексти како резултат на насилство од интимен партнер или семејно насилство, сексуално насилство, вооружени конфликти или со цел така наречено зачувување на семејната чест. Главна причина, допрва треба да бидат и да се изнаоѓаат во еднаква распределба на моќта помеѓу мажите и жените и длабоко вкоренети патриархални вредности, дури и во развиените земји. Со подобрување на собирањето на податоци, анализата и ширењето на информациите поврзани со мало и лесно оружје, се гарантира дека политиките и практиките за неговата контрола се водени од анализа и заснувани на докази. Родовиот аспект на проектот е од особено значење на овие политики и практики да дадат најдобри резултати во градењето на општеството отпорно на насилство. Оваа анализа беше спроведена со подршка на проект на германска влада, подобрување на националните практики за мало и лесно оружје и градење на отпорни заедници на насилство, имплементирано од UNDP. Целта на оваа анализа е да ги прикаже убиствата на жените и девојките во Македонија во периодот од 2017 до 2020 година и е продолжение на првата анализа на случај на фемициди и убиства на жени во Македонија спроведена од страна на Националната мрежа за ставање крај на насилството врз жените и семејното насилство со техничка и финансиска подршка од UNDP. Наодите од анализата ќе бидат искористени за развивање препораки за подобрување на системот за превенција и заштита на жените кои се жртви на родово и семејно насилство, што ќе придонесе за спречување на фемицид како последица на долготрена изложеност на насилството од насилство од интимен партнер и семејно насилство.